Седум тајни знаци дека таа те сака, но не ти кажува. Седум женски тајни кои не ги искажуваат, но посакуваат нешто повеќе од пријателство. Ако препознаеш некој од овие знаци кај девојката што ти се допаѓа, можеби е време да направиш чекор напред. Здраво, добре дојдовте на канал Тампес. Денес ќе зборуваме за нешто многу интересно, седум женски тајни кои не ги искажуваат на мажите, но кои се знак дека сакаат нешто повеќе од пријателство. Еден, често ти испраќа пораки без посебна причина. Ако некоја девојка редовно ти пишува без конкретна причина, на пример, „Дали е тоа, како си?“ Или, „Гледај што најдов“, тоа значи дека сака да биде во контакт со тебе и дека си и важен. Два, те прашува за твоите љубовни искуства. Кога девојка почнува да прашува за твоите бивши девојки, каков тип на девојки ти се допаѓаат или каква е твојата идеална врска, најверојатно сака да знае дали има шанси кај тебе. Три, покажува љубомора, дури и на шега. Ако забележуваш дека и смета кога спомнуваш друга девојка или ако се шегува на тема „Аха, таа ти е новата симпатија“, тоа е јасен знак дека сака да биде нешто повеќе од пријателка. Четири, го менува својот изглед кога ќе се видите. Ако секогаш изгледа средено и убаво кога е со тебе, особено ако прави мали промени во изгледот кога знае дека ќе те види, тоа значи дека сака да те импресионира. Пет, ги памети малите детали за тебе. Ако таа знае што сакаш да јадеш, кој ти е омилен филм или дека имаш важен настан и ти посакува среќа, тоа значи дека навистина се грижи за тебе и ти посветува внимание. Шест, те допира ненаметливо. Доколку забележиш дека често те допира на раката, рамото или ја поставува својата нога поблиску до твојата кога седите заедно, тоа може да биде знак на привлечност и интимност. Седум, ти прави посебни услуги без да и побараш. Ако прави работи за тебе кои не се вообичаени за обични пријатели, како да ти направи омилено кафе, да ти помогне со некоја работа или да ти купи нешто што знае дека го сакаш, тоа е знак дека сака да биде специјална за тебе. Заклучок: ако препознаваш повеќе од овие знаци, тоа значи дека можеби таа има чувства за тебе, но чека ти да преземеш иницијатива. Што мислите вие? Дали сте забележале вакво однесување кај некоја девојка? Пишете во коментарите. И не заборавајте да стиснете лајк и да се претплатите на каналот за уште повеќе интересни видеа.